На околу месец и пол пред стартот на ловната сезона, многу спекулации кружат меѓу ловците поврзани со ловиштата и концесионерите кои треба да го организираат ловот. Коментарите дека поради истражни постапки концесионерот Текстил, кој стопанисува со двете ловишта во Кочани, се откажал од концесионерството, денеска ги демонтираше секретарот на ово ловно издружение, кој во телефонски разговор ни кажа дека ловните дозволи се добиени и дека освен за прелетен дивеч, ловната сезона за полезен и високопланински дивеч ќе се реализира според планот. Членарината за оваа година изнесува 5000 денари, а ловците веќе се интересираат да ја платат сезонската дозвола. И ловиштето, кое се протега на терените околу Пресека и другите села, по повеќе годишна пауза доби концесионер кој ќе го организира ловот за новата сезона. Од ловци кои традиционално ловат на овие терени, дознаваме дека членарината за новата сезона ќе изнесува 4500 денари. Со најниска цена е членарината која ја плаќаат ловците кои се определуваат да ловат на терените со кои стопанисува подружницата Осогово, каде останува на минатогодишниот износ од 3000 денари.